Ние сме први во регионот во 2023 година. 2023 година станавме прва земја во регионот пред Бугарија, пред Грција, пред Словенија, пред сите, пред Хрватска по извоз, односно 13-та земја во светот. Тоа е резултат на сите политики кои што ги преземавме, на измените на законот за вино, на новите мали семени винари, имаме 255 регистрирани винари денеска во регистарот и имаме во 2016 година 30 и неколку.